15 јули на Македонија и треба гласот на сите граѓани. Знам дека е ова многу тензично време, прилично многу луѓе се исплашени, сите сме исплашени во однос на вирусот и на нашето здравје, меѓутоа ние учиме да живееме со него, идеме во маркет, правиме сите, извршуваме сите дневни обврски со заштитна опрема, така што сметам дека 2-3 минути од одземање од денот со заштитна опрема, дека нема да не стави во голем ризик, во можеби било каков ризик. Меѓутоа, јас ќе одам на гласање, ќе гласам, ќе го дам својот глас, ќе дам свој допринос за демократијата во Македонија, бидејќи сметам дека тоа е моја граѓанско право и одговорност. Маска. Гласај.